Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денеска македонската јавност ги слушна пресудите во случајот Плацеви на Водно. Уште еднаш е потврден криминалот на ВМРО-ДПМНЕ. Никола Груевски е осуден на казна затвор од 7 години. Во судскиот процес потврдени се криминалните шеми и злоупотреби на Никола Груевски, шефот на Христијан Мицковски. Перење пари, противправно богатење, криење имот, па дури и злоупотреба на пари од членовите на ВМРО-ДПМНЕ. Криминалот, за кој што има судска пресуда, е правен и во 2015 година, период кога Христијан Мицковски му бил советник на Никола Груевски. По случаите Тенк и насилство во Центар, ова е трета пресуда со затворска казна за Никола Груевски. На тој истиот Груевски, Христијан Мицковски му беше десна рака, советник во владата, а потоа и генерален секретар во партијата. Криминалот на ВМРО-ДПМНЕ е потврден со признанија на партиските функционери пред судовите, со ефективни судски пресуди, со црната листа на Стејт Департментот и со бројни меѓународни извештаи. Во ВМРО-ДПМНЕ нема никаква промена. Не слушнавме ниту оградување, ниту извинување до граѓаните, ниту пак некогаш Мицковски повика на одговорност. По сето ова, Мицковски треба да си поднесе оставка. Ви благодарам, дали има прашања? Благодарам.